Во рамките на проектот „Учи паметно, работи стручно“, кој е поддржан од швајцарската влада и од Министерството за образование и наука, вчера во општина Зрновци, во Средното општинско училиште „Ванчо Прки“ се одржа презентација на која пред учениците и пред претставници од Министерството за образование и наука и вработени во училиштето беа презентирани придобивките од овој проект. На настанот, бизнис секторот беше запознаен со придобивките од неговата реализација на локално ниво, преку дуалните паралелки и реализација на практичната настава во компаниите под водство на ментори од самите компании. Преку социјален дијалог помеѓу бизнис секторот и претставници од Средното општинско училиште „Ванчо Прки“, општина Виница и Министерството за образование и наука беа разгледани сите можности за ангажирање на потребните ресурси и идеи за создавање на квалитетен стручен кадар кој во потполност ќе одговара на потребите на пазарот на трудот во општината и регионот.